Бугарската општина Крџили и општина Струмица во иднина ќе интензивираат соработката, а заеднички ќе настапуваат и пред европските фондови. Вака се договорија бугарскиот градоначалник Хасан Азис и струмичкиот Костадин Костадинов на денешната средба, на која присуствуваше и европратеникот и известувач на Македонија во Европската Унија Илхан Кјучук. Разговаравме за иднината, разговаравме за можностите, разговаравме за тоа колку е од голема предност за една општина да биде мултиетничка, да се споделуваат различни вредности, оти на крајот на денот различностите се убавината за еден град и тоа може единствено да не спојува и како народи, и како луѓе. Навистина е убава иницијативата да општина Струмица се збратими со општина Крџали. Особено радува фактот што тоа можеме да го кронисаме и во Брисел под покровителство на европратеникот Илхан Кјучук, што навистина ќе биде порака, прекрасна порака до двата народи, дека треба да размислуваме за иднината, за развојот и за прогресот на нашите општини. Крџали е 10-тата по големина општина во Бугарија со развиена автомобилска индустрија, а четврта општина која има користено најмногу европски пари од европските фондови за реализација на одредени проекти. Градоначалникот Азис верува дека е потребно збратимување на граѓаните од двете општини. И мисля, че с господин кмета и с, както казва, покровителството на господин Илхан Кючук, Се надевам дека со Костадинов и Кјучук ќе развиеме добри односи и европски ќе напредуваме. Но најважното е соработката и поврзувањето на граѓаните од општина Струмица и општина Крџали. Веќе договоривме дека наши граѓани ќе дојдат овде на струмичкиот карнавал, додека ваши фолклорни ансамбли или ансамбли и културни друштва од Струмица да дојдат на нашиот фестивал што секоја година го организираме. Има и инвеститори од општина Крџали, но и од цела Бугарија што бараат нови мести за инвестиции. И затоа со градоначалникот Костадинов договоривме заедничка средба и со бизнис секторот од двете општини. Да бъде бизнеса од Струмица, да ги срещнеме с бизнеса од Кърджали. На средбата се разговараше и за други прашања за кои може да се соработува. Покровител на зацврстувањето на добрите односи меѓу двете општини ќе биде евроамбасадорот Илхан Кјучук.